Ова е првата ваква зона која што Министерството за дигитална трансформација ја обезбедува од сопствени средства. Вакви зони ќе предвидиме и во студентските домови кои што имаат потреба за тоа, и во останатите универзитети и факултети. Најмногу се фокусираме на зоните, на просторот каде што најголем број на студенти и најголема фреквенција на студенти и на наставници се присутни. Во таа насока ќе продолжиме и во наредниот период. Се надевам дека на овој начин, заедно со проектот кој што го имаме за ваучерите за студенти, ќе го надминеме дигиталниот јаз кој што постои помеѓу студентите, оние кои што имаат можност да си обезбедат за себе интернет и квалитетни уреди и оние кои што ја немаат таа можност, сега некако ги поврзуваме. Значи еден дополнителен поттик не само за наставниците и особено важното прашање кое се однесува за студентите. Нашите институции имаат еден јасен, официјален, доминантен став дека за сите прашања кои се од заеднички интерес и кои се поврзани со академската заедница, мора да се излези во пресрет.